Pa toko će im srža bjas. Pa ti znaš kako je, a be fiferevka se plaša. Oti ja toku principijelo, to zatačeta treba da, da se ispudi. Ne može, ako ne može, opa ja sam sobstven primer. Ja sam sa krajno su principijelan za to i tuka su brekol ovako. Aj živeli. Aj živeli. Pa bez salatička nešto sakaš? Pa možem, sam sa rakijićo. Zlato, salata... Me kakva salata, Kjutitan? Kaži kakva salata pravi, daš kakva salatička pravi, ko će ta treba sito to i sirec se goje, i kaži mu kakva salata. Slušaj vam, jajte prajte šo ke prajte, ja sak izlezam, drugarčete 11.30 doma, ti vo kreve 12.30, ni televizija, ni šo, i sve da izmijaš. Topo. I со кондури шетање не, мобилен заборај, недостапна сум. Ај живели. Шо живели? Батка, што се дешава со тебе, бе? Зашто? Како зашто, ви шо ти прави ова, бе? Па би ја не знам што си дозволява вака, она да ја гази бе со кондури као она да чисти. Него мене ме штеди бе, а дека и на работа, и дома чиста ми, многу бе ме пази, како ти кажам, да не се пребара би... Добро бе. Добро, ти си станал буљаш бе, батка, не ми се верува бе. Ти имаш и своја бе, виш што ти прави ова бе. Ти имаш и машки хормони останали ли у тебе бе? Како не ја бе? Газда у куќа ли си бе, машко ли си бе, шура работа со тебе бе. Ти знаеш ка мене како е дома бе. Пак. К мене не смеја да писне бе. Те, сега да виш, сега... Слушај се, гледај. За да не... Гледај се, слушај. Читам ја да не... Ало! Ало, шо преш мори ти? Шо дремеш, а? Слушај, зимај да ми згрееш топла вода одма. Абе, абе не ми интересира, сакаш од боле, сакаш згреја, зовија топла вода, да. Абе, не ме интересира и зимај го најголемиот леген. Шо не, не може најголем... Не најголемиот леген, корито да земеш. Јасно? Корито ќе земеш и кој ќе дојам да биде топла водата. И да ставиш коритото, јасно? Не е так. Баба, шо шо ќе правиш ти со толку топла вода? Па не сум будала да перам со ладна вода, прошли пут ми паднаа раце под ноктици доби бе батка. Капетаец!